Средното општинско училиште Јане Сандански денес ги презентираше своите ученици кои постигнаа награди на различни државни надпревари. Ова училиште ги има најдобрите програмери во земјава. Доказ за тоа е освоеното прво место за најдобра интернет страница. Се повеќе акцент се даваше на тоа како е изработен самиот сайт, колку труд е вложено во самата изработка, што тој содржи и како функционира пред се брзината. Тоа што ние го освоивме првото место се должеше на токму на изгледот, на функционалноста и сеопфатноста во изработката. Со логин, со различни плагини на самиот вебсайт. Исто така, 3D моделот на нашата гимназија, кој што е закачен на вебсайтот. Тоа е исклучително вредна награда за нас, бидејќи покажува какви дизајнери излегуваат од ово училиште. А додека другиот надпревар беше во Радовиш и тоа беше Македонска олимпијада по информатика, каде што практично најдобрите информатичари во смисла на програмери беа собрани за да се формира тим кој што ќе представува нашата држава на Балканијадата, значи интернационално. От тука нашиот ученик Таше Кьосев се пласираше доста успешно. Учениците од Јане Сандански ги освоија и првите две места по латински јазик. Учеството беше остварено на преварот по класични јазици, потошно на преварот по латински јазик, што се одржа на 12 мај во Скопје на факултетот по филозофија Блаже Конески. Надпреварот се состоеше од практичен дел за време од 60 минути и беше поделен во три области за почетно изучување на латинскиот јазик, продолжително и здравствена струка. Хорот на Јане Сандански ги освои симпатиите на професорите од Музичката академија. Доби вкупно три први награди за своето пеење и ќе бидат македонски представник на меѓународниот хорски надпревар во Задар. Нашиот хор ги освои максималните значи награди, можам да кажам со три награди си дојдовме, официјално значи прво место за женски хор со освоени 100 максимални поени. И со две специјални награди. Едната на кои што били инспирирани на 9 членото, морам да кажам, жири, составено од професори на Музичката академија во Скопје и од советници во Бирото за развој. И специјална награда за најдобар сценски настап. Овие три награди се голема наша мотивација и за предстојниот надпревар кој што ќе биде во Задар, кај што ќе се представиме веќе за два дена, тргнуваме во среда и ќе настапуваме таму на 19 мај. Се надеваме дека и од таму ќе си дојдеме со награди, иако конкуренцијата ќе биде многу поголема. Не помалку успешни беа и учениците во спортските дисциплини. Кошаркарите и одбојкарите се закитија со златни одличија на последната гимназијада, додека одбојкарите го понесуа среброто. Меѓу најуспешните е Ристе Адамов, кој го освои златниот медал на 1000 метри. Стварно е гордо да се биде професор на тие деца, ја дадува душата и телото на терените, а надвор терените беа стварно едни од највоспитаните деца. Благодарност до нивите родители што вложили во нив да продолжат така и треба тие деца да се негуваат. Ова е стварно голем успех за нашата школа, како и за целиот Струмички регион. Во Средното општинско училиште Јане Сандански се школуваат ученици во Обшта и природно-математичка гимназија, но и во економска струка.